Странските инвеститори во иднина сами ќе ги платјаат придонесите за здравствено и пензиско осигурување. Вице-премиерот за економски прашања Кочан Ѓушев најави промена во третманот на државата кон инвеститорите од ТИРС зоните. Но остануваат другите даночни ослободувања. Владата ќе продолжи и со државна помош кон странските инвеститори, но во зависност од тоа колку тие придонесуваат за развој на економијата. Порачан Ѓушев додаде дека се уште се исплаќаат средства директна помош на кои претходната влада се обврзала. Досега од политиката на привлекувањето на странските инвестиции не видовме големи ефекти. Да, точно е дека се вработија 22.000 лица, но колку пари се потрошени за овие работни места? Инвеститорите треба да бидат безбедни за тоа што како држава ќе ги испочитуваме договорите кои со нив се потпишани. Но од досегашните анализи видовме дека соработката со македонските фирми е минимална. Ние ќе побараме нов модел за тоа што ако не расте економијата, тогаш ваквиот модел е неодржлив. За сега остануваат класифицирани договорите, но државната помош се движала и до 50% од инвестицијата. Со фирмите на кои им завршуваат бенефициите, ќе преговарам како со нови фирми, рече Ѓушев. Најави дека во иднина овие договори ќе бидат јавно објавувани, а ќе се бара и законска можност за декласифицирање на досегашните. Непосредно откако го зазеде вице-премиерското место, Ѓушев изјави дека ќе биде објавено колку вкупно средства се одлеале од државната каса за субвенционираните инвестиции. Никој нема да биде со ништо оштетен, напротив, и понатаму ние ќе привлекуваме странски инвестиции. Меѓутоа, она што вие ме прашавте дали ќе ги објавиме бројките, да, тие некаде во договорите се заштитени со дискреција, но како вкупна бројка не се заштитени. Ние ќе објавиме вкупната бројка на пари што се потребни, што се отрошени за привлекување на странските инвеститори. На брифинг со новинарите, Ѓушев најави дека ќе се намали бројот на економски промотори од 32 на 18 и дека ќе се интегрираат во амбасадите на Македонија како економски аташеа. Либерализацијата на пазарот со електрична енергија ќе се спроведува со забрзано темпо, рече Ѓушев, но ќе се најде начин да се избегне поскапување на струјата за доматинствата.